Повеќе од месец дена македонските безбедносни служби не можат да дознаат кои ги пуштат лажните дојави за бомби. Македонски пасош со амен од Агенцијата за национална безбедност добива човек со црн печат во САД, кој дополнително во неговата Украина го бараат со потерница за перење пари, но и сомнежи за трговија со луѓе. Овие два случаи се само дел од доказите дека безбедносниот систем во Македонија е на најниско можно ниво, вели за Алфа пранешниот началник во МВР Љубомир Ѓурчевски. Според него посебен и голем проблем се дојавите за бомби во средните училишта, кои директно предизвикуваат стравки граѓаните, вели полицијата мора да го разреши овој случај и да открие конечно кои ги праќа тие дојави. Нашиот безбедносен систем во моментов се наоѓа, вкупниот безбедносен систем во моментот ние на стаклени нозе, односно доведен на највисок можен степен на негова нефункционалност, нарушеност. Криминалистичката полиција во содејство со јавното обвинителство мора да е многу многу поефикасна во делот на откривање и обезбедување на докази за откривање на можните сторители на ова кривично дело кое што е во делот на тероризмот, затоа што се предизвикуваат нели огромна паника, огромен страф, огромен на недоверба во безбедносниот систем. Според Ѓурчевски, посебно проблематична е вчерашната дојава за бомби. Вели пораката дека нема да има материјална штета, но ќе има жртви. Треба се свати и повеќе од сериозно и службите да сватат за работа, за што побрзо расветлување на овие случаи и казна за сторителите. Овај мејл вчера што беше, мене додатно ме загрижува затоа што во мејлот нели се споменува дека нема да има материјална штета, но ќе има многу жртви. Тоа ме асоцира дека исто така криминалниве групи, односно терористичкиве групи може да нападнат на јавно место, на јавна површина, на улица, во трговски центар, каде што имаме движење и флуктуација на поголем број на граѓани и да дојди до жртви. Кај Ѓурчевски постои сомнеж дека корупцијата е клучна во давањето македонски пасош на Александар Онишченко, вели обичен аматер би го открил досието на украинецот, за кого за волја на вистината информација можеме да дознаеме и со обично куцање на неговото име на Google. И Агенцијата за разузнавање, исто така, она била должна да провери во Украина кое што е, како е од неговото раѓање, кое што е, како е, што се занимавал во Украина и така натаму и така натаму. Но Агенцијата за национална безбедност била не да имала, него била со закон должна сето тоа да го провери, што викаме да ако немало друг основ нека провери преку интернет што сече добиат податоци на пример за Ѓурчевски, на пример за Петровски и така натака, а во случајот за Онишченко што све податоци ќе добиела. Онишченко не е прв и единствен сумнителен случај кога македонски пат не исправи се во прашање. Пред две години силно одек на скандалот дека македонски пасоши со тут идентитет добиле светски барани криминалци, обвинети, а дел и осудени за трговија со дрога, меѓу кои беа Серат Пекер, Јован Вукотиќ, Вали Дисах Мајс, Флориан Мусај, Стефан Ѓукиќ и Желјко Бојаниќ.